Poštovani slušatelji, kao što rekov, danas se vodime razgovor so Risto Nikovski, poznat ambasador na Republika Makedonija, poranešan ambasador, sega je v penzija, no i dobar diplomat, poznavač na makedonskite nacionalni interesi, makedonskoto nacionalno prašanje na Republika Makedonija za imeto i za ramkovniot dogovor i za site slučuvanja koji se slučuvale nanazad na Republika Makedonija, međutim i so dobri stavovi za иднината на Република Македонија. Господин Никовски, добро утро. Добро утро. Еве, јас во мојот вовет кажав збор два за вас. Вие сте долгогодишен амбасадор и дипломат на Република Македонија со едно големо, богато искуство. Познавач сте на македонските национални интереси, односно на Република Македонија. Вчера, именно Република Македонија наврши 13 години од рамковниот договор, Охридскиот рамковен договор, познат меѓу македонскиот народ како предавнички договор, па и кај нас во иселениците. Од она што слушнавме од двете страни на дебатата на секретаријатот за имплементирање на овој рамковен договор, заклучивме ние дека имаме две спротиставени страни. Тој рамковен договор што донесе? За да се разбере рамковниот договор, мора да се знае дека тој е врвот, финалето на една политика која према Република Македонија, поточно и попретизно речено према Македонија, Република, да не забораваме, е една политичка одредница, сите овие години од целата независност. Значи, да не забораваме дека веднаш по распадот на Југославија, македонската држава не беше прифатена. Таа беше оставена во изолација, трната настрана и мака мачи врвени с Голготи е веќе цели 25 години, скоро четврт век. Значи, финалето беше војната во 2001 година, која првична и основна цел имаше разбивање на Македонија. Да не забораваме, да повторам уште еднаш, дека првите пет сообщения кои ги даде, така наречената ОНА, ние велевме така наречена, а таа беше реална, и еве сега е на власт во државата, во првите пет сообщения јасно се кажуваше дека се работи за територијални претензии, дека се работи за реализација на албанското национално прашање. За големо чудо, таа војна не успеа, иако Македонија доживеа пораз, меѓутоа таа војна во основата не успеа, бидејќи државата не беше разбиена. Кога стана јасно, после неколку месеци, дека и раскараните македонски политички партии, и неспособните, и неорганизирани, и многу слабо водени македонски безбедности сили не беа победени на војното поле, и ако велам, сите предиспозиции беа тука, тогаш се префрли целта во нешто друго. Да, тоа се реализира, ама не веднаш. И така се дојде до Охридскиот договор, кој де-факто беше основата, која е, да речем, теоретската база, врз која и практична, не само теоретска база, и практична база, врз која треба македонската држава полека-полека се развива од внатре. Главно преку албанскиот фактор, кој преку тој Охридски договор од терористи, како на почетокот ги нарекуваше генералниот секретар на НАТО Робертсон, стана политички фактор кој со своите екстремни националистички барања го мобилизира албанскиот народ во Македонија, кој беше миролюбив и кој беше апсолутно уверен на државата, го тргна во една погрешна насока, која полека и полека, чекор по чекор, зашто сме се сите овие 13 години сега, нели така, да ја менуваат структурата на земјата. Прво, самиот договор ја компонира државата на начин кој лесно може се покаже како нефункционален и со други збори отвори простор малцинството да диригира со многу работи во државата, да може кога сака да ја блокира, да може кога сака да ги истакнува своите нерационални, непринципиелни, нелогични и апсолутно непринципиелни
прифатливи барање како основа за обстанот на државата и на тој начин да ги реализира своите големоалбански амбиции. Значи, да го резимираме овој дел, можеме слободно да кажеме дека сето тоа е резултат на американската политика. После распадот на Југославија, за прв пат во историјата, американците стапна на Балканот и стана доминантна сила. Тие тука покажа своји регионални и пошироки геостатешки европски интереси и тие сите ги градат врз основа на партнерство со албанците, не со Албанија. За да ги добијат нивните симпатии, нивната подршка, тие отворено работат на реализација на големоалбанскиот проект. Најдобар доказ за тоа е Косово. И уште една работа, која мислам дека е важна да ја спомнеме во целата оваа ситуација, е фактот дека е неспорно дека веднаш по распадот на Југославија, македонското раководство, кое беше преокупирано со стабилизирање на државата, условите на катастрофални, крајно тешки, никакви девизни резерви, загрозени од сите страни, војни и средни цадове тоа на Југославија, сепак, значи, иако беше преокупирано со такви проблеми и задачи да ја етаблира земјата на мигната сцена, македонското раководство ги подцени проблемите со кои се соочува албанците во земјата. Да не забораваме дека тука имаше основа за ниво незадоволство, бидејќи беа многу малку присутни во државата администрација, некаде околу 4% се зборува дека беа албанците вработени во јавните предпријатија во државата администрација и имаше други проблеми на национален, наречен албански национален план во земјата. Тие не беа адресирани, меѓутоа во никој случај војната од 2001 година не може да ведува во врска со тој факт. Значи, војната во 2001 година, чиј резултат финален беше Охридскиот договор, беше агресивна војна со цел да се развива Македонија. И уште еден факт во таа насока е дека таа не започнала Македонија. Таа беше импортирана, значи увезена од Косово и беше директен резултат на војната на Косово од 1999 година, кога учека заедно со помош на американците, британците и другите западни сили преку бомбардирањето на НАТО на Југославија и Белград дојде до независто. Значи, да не беше косовската војна, да не беше таа косовска, да не беше таа косовско отцепување од Југославија, никогаш немаше да дојде до војната во Македонија. Таа е резултат на тие регионални и пошироки геостратешки интереси на Америка, која играше на карта за албанците и воопшто и порано и ден денес не ги есапи ни во најмала марка, ни во најмала мерка интересите на Македонија. Амбасадор... Това ми е познато дека аз напишав и книга на таа тема, која се вика Улогата на СД македонските голготи, каде сите тие елементи се документирани, аргументирани и преку факти представени, се што се случуваше, каква политика водеше Вашингтон на Македонија и чие финале беше де факто Охридскиот договор. Амбасадоре, пред некој ден слушнавме, меѓутоа и порано се зборува, еве и сега вие спомнавте неспособноста и неорганизираноста, односно неорганизираноста, не неспособноста на вооружените сили на Арама. Некој, еве имено ќе спомнам, Јанко Бачев од Народното движење на Македонија, политичка партија, спомнува дека настанот, убиството кај Карпалак, кај Вејце и Љубетински Бачила било сознаење на политичката гарнитура на Република Македонија и тој во неговата изјава, вели дека само со еден хеликоптер таа група на терористи во тоа време можеше да се ликвидира. Од аеродром од Скопје хеликоптерот до Карпалак било 4 до 5 минути. Колку е ова вистина? Дали на вистина беа наместени или па како она што велат дека пред подпишување на некој договор, колку што можеш повеќе бомбардирај, убивај, заземај и после подпишува договорот? Видите, тоа не е точно. Бачев оди со некои тези, го нападја Григоров, го нападја тогашното раководство на еден неприфатлив начин,
без никакви докази. Знаете, македонското ръководство беше и неспособно. Беше и се покажи нашите военни сили, односно, безбедно се никако неспособни, меѓутоа тие не беа виновни. Виновно беше ръководството, али военното ръководство, разбирате. Значи, върховниот командант и сите околу него што беа некој начин вклучени во таа војна, бидејќи ние можеме да победиме. Тоа беа шака терористи, како што ги нарекуваше Робертсон. Значи, клучното тоа дека ние можеме да го реализираме беше настанот, крајниот настан, војната да најначиме за Арачиново. И знаете дека тамо на крај ги пуштивме по наредба на НАТО, по наредба на американците со други зборови, терористи така наречени, и дека меѓу нив имаше 17 американски инструктори. Значи, да станете кај Карпалак, на Љуботенски пат и слично, беа резултатен директен притисок на една директна закана од страна на НАТО предсе да се подпише договорот. А не беа со наша согласност или со знаење на ръководството. Та мислам да извините не издаст чиста глупост. Значи, има во книгата на Панде Петровски генералот, кој беше едно време, после се повлече шеф на генерал-штабот на Македонија, кој Трајков си го врати од пензија, тој пишува дека прво над Карпалак виделе поминал американски хеликоптер, односно НАТО хеликоптер, предходно имало два джипа доле на НАТО, кои поверувале дали се тоа ќе се случи кој што беше планирано, значи све организирано од американците и од НАТО, а не од нашите. И велам, сето тоа беше резултат на еден силен притисок, една закана дека ако не го подпиши тохрицијот договор, ќе ви растуриме државата, шире ја вести дека следи нивна офанзива на Сара и да го освојуваат целиот Сара и така натака. Себе тоа лажни вести. Ја не знаете во војната, која се води војната со оружје, уште постраста е психолошката војна, која ги обезбедува тие оружени резултати. И да не забораваме во сето тоа, дека неколку дена пред да се случи, че на 8 август беше Карпалак, на 5 или 4 август беше тргната политиската постава која беше тамо. Ке речете да, точно, таа е тргната од нашите сили. Мегутоа, да не забораваме дека нашите сили беа доминирани од НАТО, кои беа секаде и тука испикани од тој еден фейт, тоа се едни бараби кои беа платени од НАТО во Македонија за да капитулира Македонија. И да не забораваме дека веќе беше присутна колку година и нешто МПРИ, американската паравоена, ако сакате, сила, тоа е една институција која од американски поранешни војници, значи, која беше испатена во Македонија да усогласи да реформира македонската армија со стандардите на НАТО, разбирате, и тие беа исто време ошто самиот почеток на Косово. Сака да земе целата војна, тие од МПРИ беа и во Косово и Македонија и ја водеа војната од двете страни со една единствена цел Македонија да капитулира. Така да, обвинувањето на македонското раководство, обвинувањето на лично Григоров дека бил заслужен и дека во наводници заслужен за поразот и така натака, Григоров ќе не беше на власт мислам, али дека тој беше носител на предавството на Македонија и во Обединените нации при наметувањето на референцата, што се го заговара, бачим се абсолютно неточни и не се одвецуваат на вистината. А тогаш председател беше Борис Трајковски. Меѓутоа, да, мене ме интересира, јас служев војник во тогаш на ЈНА, не знам вие дали имате служено, меѓутоа многу едноставно. Да, имам служено. Да, многу едноставно е зошто одговорните на Арама не испратија извидници. Секогаш кога се испраќа војска, пред нив има извидници да видат, да го испитаат теренот. Меѓутоа, на овие настани Карпалак, Вејци и Љубетенски Бачила, нашите директно отидоа на волкот во уста. Видите,
ние бехме една страшна криза. Беше војна во прашање. Војна која од двете страни над фронтот ја водеше една иста, еден ист менеджер. Таа беше американците, таа беше тама парај, разбирате. Вие, нашите, беа прво подерника, ој секуваш. Беа дезориентирани. Кога ги спомнав тие МПР, и тоа е МПР, значи, милитари, беше ги сетачах му тоа значи, али тие го диктира начинот на водењето на војната. Тие беа секаде присутни, го има земено под себе генерал штабот, го има земено сите главни офицери беа им беа тие подредени, че тие диктираа со војната. И тие правеа се, сите садеши информации, сите тајни информации, разбирате, за распоред на нашата војска, за нивната опременост, за нивната морална јачина, подготвеност и така натака, све беа на косовска страна. Сите тие водеа, знаете, како дигате карти, дигате покер со отворени карти, разбирате. Значи, вие сте осудени на пора. Али дека има вина кај нашето раководство во тој период и поготово на Врховниот командат кој ги водеше сите тие операции од наша страна, е неспорно и дека историјата ќе осуди добар дел од тогашните врвни представи за държавата, тоа мислам дека е неспорно. Со обрашање кога? Сметате ли дека ако се завршеше акцијата во Рачиново, дека НАТО ќе нападнеше Македонија? Немаше шанса никаква да се завршише операцијата во Рачиново, во голем дел војната ќе беше решена во наша корист и тогаш и да имаше некој охридски договор, беше со сосема друг текст, а не ваков еден договор кој наметна неприфатливи решенија за државата и ја инвалидизира на долгорочна основа државата. Знаете, факт е, пак ја спомнен дека со охридскиот договор беа решени одредени прашања на македонците, на албанците во Македонија, и тоа е позитивниот дел од, иако сакате, сите тие настани, али тоа е еден мал процент, неколку проценти, па, поеш да биде до 5%. 95% се негативни и тоа се рефлектира секојдневно во Македонија и уште договор ќе се рефлектира, бидејќи државата реков како може да го лесно се покаже како нефункционална во тие механизми кои ни ги наметнаа кај нас и кои никаде ги нема. И знаете, уште еден многу важен факт е за целата војна во 2001 година. Се зборува дека нели после неколку 3 месеци откако не успеа првиот проект да се разбие државата и од кога целата војна доби некој хуманитарен по наводници карактер, значи да решава и нападот на Албанците, тоа беше безмислица или измислица, уште по-прецизно, бидејќи немаше никаква врска со човековите права или правата на Албанците во државата. Најдобар факт за тоа, најдобар доказ за тоа, е тоа што македонските албанци, разбирате, осим Али Ахмети, Фазли Везливи, неговија Чичко и другите, кои од Косово е донесоа војната во Македонија, пренесува и организира, и менеджира и така натак и ја водеа. Значи, македонските албанци, двете тогашни албански партии, ПДП и ПДП и ДПА, појма нема што се случува. Джафери и Тачи и Имери од ПДП, не знаева што се случува, ти беа надвор сите настани, разбирате. Ти на крај, вистите го потпиша охрицијот договор, тоа беа присилени. Не забравајте дека претходно во Призен, мисля, че дека беше во мај, некаде во крајот на мај од 2001 година, беше подпишена така наречена Призена декларација. Тоа беше до визитри на Јубревен Фровик, представник американски шпиун, циешки агент, кој беше пратен во ОПСЕ, во Скопје, во канцеларијата, само за да го подготви охридскиот договор, кој видел дека не може да се разбива државата. И така речениот Призенска декларација која подпиша учекат, односно она тогашна или денешна ДУИ и ПДП и ДПА, разбирате, таа е де факто основата на охридскиот договор. 95% и нека биде 90% од тој текст е идентичен со охридскиот договор, што е исто така најдобар доказ дека охридскиот договор е наметнат од Америка. Фровик беше американски човек кој се мешаше се мешаше без скрупули во нашите внатрешни работи
Меѓутоа, така се одесува и другите, бидејќи сметаат дека се тука дојдени да диктираат и праве што сакаат. Тоа што ние им го дозволувавме тоа, вклучувајќи го и фактот дека прифатиме се прекине операцијата во Рачиново и да се уништат учките, разбирате, тоа се се наши вини, иако ни беше наметнато по диктат на НАТО, на Вашингтон и слично. Во овие 13 години што загуби македонскиот народ, бидејќи државата спрема уставот беше на македонскиот народ и затоа се вика и Македонија, сега сме веќе заедница или граѓани? Па не сме граѓани. Знаете, најстрашно е што во Охрид, место да се изгради еден граѓански концепт на државата, беше направен етнички концепт на државата, што го нема никаде. И тоа е што е најклучното што у Охрид беше погрешно направено. Да без сите граѓани немаше, и тоа е направено намерно, разбирате. Да без граѓанско општество, тогаш немаше да биде да имаат албански национални партии во државата, кои лесно се манипулираат. Затоа во тие велам американски обиди преку тој Фровик, ДУИ беше трансформирана во политичка партија, која после тоа ја зема власта и со мало на прекито две години кога ДПА беше коалицијски партнер на Грујовски, таа де факто цело време на власт. Добро, значи, да ве прекинам тука. Учака влезе на власт во Република Македонија. Едно ме интересира мене, зошто нашите луѓе секогаш се повикуваат на председателот на политичката партија, а не на на уредувањето на политичката партија, на раководството на политичката партија. Еве вчера, кога се одржа оваа дебата на секретаријатот за рамковниот договор, немаше представници на ВМРО-ДПМН, не беше ни премиерот на Република Македонија. А додека од друга страна пак слушаме дека Лјупчо Георгиевски е тој што е предавникот. Видите, една секојаш е пракса да се лидерот на партијата, да се мулизира партијата. И факт е, ми разкажувам дека во нашите партии нема голема демократија, дека лидерите се тие кои доминираат и кои наметнуваат, да речем, дори политики и решенија и слично. Од друга страна, кога видите, за ВМРО, да помене од самиот почеток, иако Лјупчо Георгиевски го потпише договорот, после тоа веднаш и тој самиот, а и сегашната власт на лидерство на ВМРО-ДПМНЕ не се идентификува многу со Хрипскиот договор и ги избегава сите тие послови кои сите овие години, 13 кога помина, го слави само ДУИ. Значи, ДУИ е наситен на прославите, до сега беа некакви коктели и приеми, сега прва се прави една дебата. Мислам дека е добро се прави дебата, меѓутоа треба да се искристализира преку таа дебата оние суштински работи, клучни работи за тој договор. Например, никој не го спомнува фактот дека една од основните катастрофални грешки на тој договор е што македонскиот јазик, иако го спомна како официјален во државата и за комуникациите во странство, не ја елаборира неговата употреба. Напротив, ги прогласи и го прогласи и албанскиот јазик како официјален и тоа им даде простор на албанците да го тоа злоупотребуваат и максимално користат. Еден од фактите кои се случи вчера, например, иако е формален организатор на овој настор, беше секретаријатот на владата под Џафери, на бајто премиер Џафери, тој зборуваше на албански јазик. Не сме, албанскиот јазик е од државата официјален на некој начин, албанците може да ги реализираат своите национални чувства, потреби, тично преко албанскиот народ, особено преко албанскиот јазик, особено во средините кај што се преко 20%, меѓутоа, официјален јазик и Џафери како официјален представник на владата на тој семинар, не може да зборува на албански.
Добро, имаме уште... Оттамо не ја представува албанската национална мазиница, не ја представува владата. Официален, така, меѓутоа кај нас никој не го забележува и никој не реагира на таквите работи. А сметам дека го забележуваат, меѓутоа се прават на глуви и не гледаат. Сакав уште ова прашање да ве прашам пред да завршиме, бидејќи имаме уште 3-4 минути. Знаете за територијалната распределба во Албанија, вие бевте таму амбасадор долги години и дури со точак велосипед ги организиравте македонците. Да, со така ми кажува, нели, кога се гледавме, кога зборувавме, тоа го спомнувавме често пати. Сега, во Република Албанија, во Албанија се губат македонските општини, особено Голо Брдо и Гора. Остана само Пустец. Додека за возврат во Република Македонија, вие и самите спомнавте дека тоа е федерализирање на Република Македонија, која најверојатно, ако не се спротистават политичарите на Република Македонија да имаат едно национално прашање, заеднички став кон националното прашање на Македонија, партиските интереси нека си ги гледаат таму меѓу себе, но националниот интерес на македонскиот народ. Ние, Македонија, колку има дадено, а колку Албанија има дадено на македонците? Само во кратки црти ти ни завршува времето. Видите, кратко е дежал времето, меѓутоа проблемот е покомплексен. И не може, мислам дека ние се обидуваме да одираме по самарот, а не по магарето. Се крене многу време околу тоа, меѓутоа македонска општина во Албанија е само Пустец. Ние ништо до сега не направивме за на општините на Голо Брдо и во Гора да бидат луѓето прифатени, признати како македонци. Албанската држава ги признава малцинството таму само по територијална основа и само во Пустец. Македонците кои живеат во Тирана, а ги има најмногу таму, во Драчки, има исто така бројни кои живеат во Елбас, или било каде, нема никакви права. Ние до сега не покренавме, дека беше јас амбасадор, ги кажаме, јас покренав да се вратат школите. Три училишта имало на македонски јазик, на Голо Брдо, после Втората светска војна до информирото, кога нали, се раскарахме со Албанија. Значи, да се вратат тие школи. Јас тоа го покренав, најдов на сериозен отпор, и тоа тука заврши. Никој после мене тоа не го актуализира тоа прашање. На Гора ни апсолутно ништо нема направено за тие македонци да бидат признати како такви, да се им дадат било какви права. И сега бараме македонски општини. Тие не беа македонски општини. Тие беа албански општини и една друга работа во целата ова територија кај Матијас. Ние ја албанизиравме Македонија со административната поделба од 2004 година и сега ни преди што се албанизира само што Албанија, мислам, да, не од едно со друго. Проблемот заслужува поширока елаборација, вие рекавте дека нема време, меѓутоа, ова што ја што го правиме, сите целата таа халабука, што ви кажат србите, околу новата административна поделба на Албанија, е апсолутно неоснована и апсолутно само покажува дека ние талкаме зад времето и на време не презеваме ништо да се спечат тие работи, да тие луѓе ги добијат својато вистински права. И знаете, уште нешто само на таа тема, ние, таму и на Гора, и на Голо Брдо живеат македонци, апсолутно чисти македонци, јас сум таму на свадби, сум бил на веселби, на разни места ни повеќе пати, тие зборуваат чист македонски јазик, тие имаат чиста македонска традиција и култура, меѓутоа, ние во Република Македонија немаме сатве македонците муслимани. Амбасадоре, ќе ви отстапам уште две минути, затоа што програмата ја превземаат унгарците. Оваа година Илинден не се прославе во Албанија. Дали знаете вие? Па видов на интернет, видов дека не се прославило. Не знам кои се причините. Меѓутоа, знаете, ние, како држава, немаме стратегија према нашите малцинства во сените земји, ништо не правиме, нити према Бугарија, нити према Грција, нити према Албанија, ништо не се превзема, и после кои се до некои настани, ние се чудиме и тогаш почнуваме да креаме некоја врева. Тоа е доцна, да те работите, се регионат, се решавате на стратегијска основа, кој имате на политика, врсто втемелена во државата и вие преземате чекори кои ќе ги
спречат таквите настани. Меѓутоа, ние веќе од постојте, крене малце врева и све се отиде, ќе отиде во ветерот. Мислам дека крајно е време ова држава и погрешките шкоти што ги има околу признавањето, околу влегувањето во НАТО, ЕУ, околу односите со соседите во целина и така натака. Крајно е време да изгради една трајна, сериозна програма и стратегија во однос на нашите луѓе во сените земји и по земјата, вклучувајќи го третманот и позиција на кои имаат македонците со исламска вероисповед. Ние таков став неаме, се уште изградено и тоа ми се ваѓа како бумеранг во сите наслови се зачуваат и во земјата и во околината. Амбасадоре или господине Никовски, ви благодарам за исцрпните информации околу Охридскиот рамковен договор и некои прашања кои ги допревме на македонците во Албанија. Ви благодарам уште еднаш. Ви беше задоволство, срдечни поздрави за сите наши во Австралија. До слушање.